Нашите деца денеска ги отпуштаат од болница Пирогов и тука сме да и се заблагодариме на директорот Николов, професорка Аргирова и на сите докторки, сите вработени и целиот персонал кој пред се со своите човечки и професионални ангажмани ги лекуваат нашите деца. Исто така да се заблагодариме и на Бугарија и на целиот бугарски народ за сочувствувањето, грижата за нас. Благодариме на сите крводарители кои излегоа во огромен број кога беа најпотребни за нас. Нашето лекување ќе продолжи во Пирогов со контролни прегледи, разни третмани и интервенции во наредниот период. Уште еднаш ви благодариме многу од срце. Благодариме од сите родители што се видиме денеска. Ќе дојдеме пак и нашето лекување ќе продолжи тука. Од срце ви благодарим. Всички ли се прибирате към Кочани? Сите, да, денеска сме четворица. Се надеваме што побрзо и другите дека ќе го следат нашиот пример, дека ќе дојдат и они побрзо. 21 дни минаха, откакто бяха приети тук. Минали сте през много неща. Да. Кажете, какво виждате в очите на вашите деца днес? Надеж гледаме, надеж за подобро утре. Тоа гледаме сега во моментот. Как са те? Как са те? Моментално се во стабилна состојба, полни надеж дека ќе го надминат сето во еден ден. Пак ќе кажам, со голема благодарност до сите што ни помогнаа, особено до Бугарското Министерство за надворешни работи и сите што несебично ни овозможија полесно да ги поминеме сите овие тешки денови. Какво споделят те? Па, како кога сакаат, зборуваат за настанот, кога не, не ги присилуваме. Голем шок и траума ќе им остане секако за цел живот. Меѓутоа, сите се како семејство веќе и се надева дека сите до еден ќе бидат подобри еден ден.